Фросина Манева е од Свети Николе и никогаш не оди на маникир. Обично рацете и се во боксерски ракавици, а таму нема место за долги ногти. Следува муабет со оваа наша боксерка. Под сплет на околности се запознав со Примислав Димовски и така почнав бокс. По средбата со познатиот боксер се зачленила во клубот Скопје и почнала со тренинзи. Во која категорија боксувавте? Суперлеста. До 52. Колку тренинг бара бокс? И обично што се тренира? Бара многу тренинг. Јас се, например, тренирам три пати неделно, колку што ми дозволуваат сега условите. Тренинзите се доста интензивни, сите ке мисла дека во ринг 3 минути е малко, но сепак е премногу време за тие 3 минути. Треба да се многу добро кондицијски спремен, со исхрана. Нормално, го памети првиот тежок удар. На тренинг со една девојка трениравме и некој силно ми удари и баш чувствував така звездички околу мене. И тоа сватив што значи толку ќе кажат звездички како ви се вртат. Значи све црно во очите и звездички цка цка цка. Така, ми се вртеше. Чудно беше. Само тогаш ми се случи тоа. Дали после бокс меч се пие аналгин, андол, нешто за намалување на болките во главата? Обично андол се препорачува за да се намали болката општо и во мускулите. На почеток од ударите боли и стомакот, но со тек на време се навикнуваш и немаш гајле, вели Фросина. Учествувала на државните првенства во Македонија, а водела битки и во странство. Колку женски боксерки имаме во моментот? Ниту една. Ни една? Моментално. А кикбоксерки? Па мислам дека има голем број на кикбокс, што тренира девојчиња. И активно идат и на турнири и на превари. Боксот го споредува со шах. Јас како боксер, исто како и шахистите, треба да си ги знам моите наредни 10 потези, на пример да кажам, и да го прочитам противникот да знам кои се неговите следни 10 потези. И затоа тоа го споредувам со шахот. Во моментов си тренира за своја душа, а веќе е лиценцирана боксерска судијка. Обично каде судите надвор од Македонија? Па најчесто одам во Србија, пошто ти имаат многу јаки меѓународни турнири и најчесто сум таму. Имало и една смешна случка. Бев на турнир во Суботица. Тоа јака е турнир, како мини светско правенство, да кажам. И судев на Индија и на Црна Гора. Некако многу викаа публиката, јас да им ги кажам командите не ме слуша, кога се доближив и тој од Индија вака, пап, и вака, се ме разбуди. Ама ништо не ми беше така, изразов машки. Така, ја продолживте бормата, така? Да, одно продолживме со бормата. Збор 2 за судиската професија. Како оценувате дека еден боксер веќе не е способен да ја продолжи бормата? Па, пред се со самото држање на телото, со погледот. Па, ако баран сеја не е сконцентриран на противникот, тук вака врте со очите, бара како помош некоја со тоа главата, ако ја спушта цело време навак, надоле или нагоре, нагоре кој крева сака нели воздух да вдиши, и по тоа така се оценува дали може боксерот или не. И ако сака да паузира повеќе време, еден удар даде, па бега ни цел ринг се крие во кишињето. И тоа е веќе знак дека не е способен да продолжи. Ја прашавме Фросина кои и се идоли. Мухамед Али ми се допаѓа така многу, само негов стил на боксување. Нестрашливост, исто Мате Паров можам да кажам и за него, тој дека до последен миг е тој што не се откажа желе до во рингот. Мала провокација. Како реагираат момчињата кога ќе им кажете дека сте боксерка? Па сите прво да се пазиме од тебе. Инако јас сум мирна личност, само во ринг тепам. За животот. Обично боксерите ги бараат како обезбедувачи на кафулење на дискотеки, ве барале до сега? Ме барало една агенција за обезбедување, ама не отидов. Зошто? Па не се гледам таму. Работам во приватните пошти како карго што се, за достава на пратки. Тоа е под број 1 и второ хоби бокс. Да. Добро, кој ќе споите се, значи може да се живе? Може, да. Видовте необична девојка со необично хоби. Поздрав, Манева.